Веќе 5 години, 21 сопственик покрај автопатот Штип Миладиновци чекаат пристап до своите имоти. Барање за изградба на спореден пат во должина од 1 километар тие поднеле до јавното претпријатие Државни патишта, но проблемот сѐ уште е активен и тие имаат големи проблеми. Има проблем, тоа место Кридол се вика, и тамо има, треба да направат пат, мислам, да се тампонира патот, ние имаме испратено барање, меѓутоа до сега не се види ништо. Да направат и канал, има за правење и да се, оти се од селото луѓето нема од кај да минат и воопшто немат пат. Во меѓувреме, на лице место излегол надзорот во изградбата на патот и тој се произнесол позитивно. За решавање на овој проблем потребно е да се изврши дополнителна експропријација во широчина од 4 метри и да се изгради пристапен пат до посочените катастарски парцели. Стои во извештајот на надзорот. Сопствениците се револтирани, ветувањето дека ќе им се изгради патот останало само ветување од јавното претпријатие за државни патишта. Празно ветување до сега, барем да не информираат до кај што е, која е, иначе ние не може да одиме кај нашите ниви, кај нашето имање, не може да, нашите, имаме лојза тама, имаме ниви. Како се снаоѓате сега? Како доаѓате до вашите лози и ниви? Па сега одиме преку Кадифако, да ти кажем право. Заобиколно? Да, заобиколно. Тоа бара и време, и трошоци, 5 километра, да, 5 и трошоци се. Во пресрет на новата земјоделска сезона, сопствениците на имоти кои претежно се лозја, куќи и викендички, повторно се организираат одлучно порачувајќи дека нивниот проблем државата мора да им го реши.